Јубилејот 20 години од отворањето на експозитурата во Кучани, Унибанка го одбележа со свечена прослава, што се одржа во средата вечерта во ресторанот Амор, а на истата присуствуваа голем број гости, клиенти и соработници од источниот регион на земјата. Како домакин, градот Кучани приреди програма со која создадоа одлично расположение за присутните. Ова е свечен момент за сите вработени од експозитурата, но и за клиенти на банката. Денес може да бидеме горди на многобројните проекти кои ги имаме финансирано во изминативе 20 години, преку кои нашите клиенти успеаја да зголемат вредноста на своите компании, да станат поуспешни и поконкурентни на пазарот. Како тим и понатаму ќе одговориме на потребите на нашите клиенти. Квалитетна услуга и широка лепеза на банкарски продукти и услуги и нивно успешно спроведување, што не прави различни во однос на другите банки. Ве уверувам дека и во иднина ќе продолжиме да бидеме ваш партнер кој ги разбира вашите индивидуални потреби и застанува смело позади вашите бизнес идеи. Изјави раководителот на експозитура Кочани Марина Апостолова. Специјално за поводот на свеченоста присуствуваа госпоја Милка Тодорова, претседател на Управниот одбор и извршен директор на Унибанка. Господинот Делчо Крстев, член на Управниот одбор и извршен директор на Унибанка. И господин Иво Зимовски, директор на мрежата експозитури на Унибанка. Благодарам на целиот тим од нашата експозитура во Кочани за нивниот професионализам и постигнатите високи резултати. 20 години не се малку. Тука не застануваме. Вие покажавте голем ентузијазам. Ја стекнавте довербата на голем број клиенти, физички и правни лица, кои ги доверуваат своите средства на вас, за кои што наискрено ве поздравувам, рече госпоѓа Милка Тодорова. Експозитурата на Унибанка во Кочани е лоцирана на Кејна Револуција, број 5, влез 2 и 3, и е со работно време од понеделник до петок од 8 до 16 часот.